Актерска големина со траен белег на македонскиот театар, темелен и посветен, заколнат индивидуалист, неспоредлив со друг. Колегите, учениците и почитувачите на големиот македонски актер Мето Јовановски не штедеа зборови да го опишат ликот и делото, како и значајната улога која ја одиграл во македонската уметност. Актер, професор, колега, но и обичен човек, за кој неговите пријатели ќе откријат. Сакаше да го посетува манастирот Свети Јован Бидорски. Наизуст ги знаеше Евангелијата. Беше човек, волк самотник. Имаше доверба само во малкумина. Јовановски бил еден од водечките драмски уметници во Македонија. Работел и како професор по актерска игра на Универзитетот за аудиовизуелни уметности во Скопје. Има над 60 филмски и телевизиски остварувања, а добитник е и на бројни највисоки домашни, југословенски и меѓународни награди. Се вработил во Драмски театар Скопје и уште од првата улога, доктор Ренс во „Што виде орачот“, критиката го забележува како актер што поседува вонредна пластика, изработена и култивирана на завидно ниво. Во мојот професионален живот сум сретнала само неколкумина кои создавале вистински, длабок, интелектуален, но и емоционален конфликт на сцената. Онаков конфликт што има консеквентност, оправданост, аргументација и кој води до огрометна катарза. Мето Јовановски бил дел од генерацијата на актери кои бележат значајни успеси на драмскиот театар. Преку учеството во филмски проекти, се вградил во развојот на македонската кинематографија, како и во регионалната, поради што бил прогласен и за почесен член на Црногорскиот народен театар. Meto jeste svojevrsni simbol te istrajnosti, umjetnik koji je jednakim intenzitetom nosio autentičnost svog rodnog prostora i istovremeno vladao onom kreativnom snagom po kojoj se prepoznaje umjetnička univerzalnost. Неговата успешна кариера започнала 1971 година во Драмскиот театар во Скопје, каде се вработил по завршувањето на Академијата за театар и филм во Софија. Бардот на македонскиот театар Јовановски почина на 77 годишна возраст, а со одлука на градските власти ќе почива во алејата на истакнати уметници.